Вие гледате телевизија Нова, ги видовте статистичките податоци. Вечерва дебатираме токму за градежништвото со моите и ваши гости, бизнисменот Ванчо Чифлиганец. Добро вечер и добре дојдовте во студиото на телевизија Нова и председателот на градежната комора при Сојузот на стопански комори Роберт Хот. Добро вечер и за вас. Во очекување сме и на третиот гостин на бизнисменот Зоран Азманов за неколку минути и тој ќе ни се приклучи вечерва во студиото. Хот, последните податоци на државната статистика покажуваат раст на градежништвото, ако го анализираме споредбено со предходните години, токму 2015-та бележи раст од повеќе од 6%. На што се темели овој оптимизам и дали токму градежништвото останува главниот двигател мотор на економијата и оваа 2016-та? Точно така, и последните статистички податоци, меѓутоа и последните години ова перманентно се повторува, така да со сигурност може да кажеме не е веќе оптимизам, сега е веќе традиција, секоја година градежниот сектор да бележи раст. А на што се должи? Се должи на инвестициите во предсекапиталните инвестиции во инфраструктурните објекти, најава за нови, како што знаеме во буџетот за 2016 има најава за нови капитални инвестиции. Исто така, градежниот сектор е стабилен, перманентно последни најмалце 6 години и тоа потврдува дека растот ќе продолжи и ќе се зголема од година во година. Чифлиганец, велиме дека се гради инфраструктура, интензивно нови патишта, автопати, но не стивнува изградбата на стамбени објекти. Како оди побарувачката и понудата? Па ние во Адор Инженеринг сме специализирани во градежен сектор исклучиво за висока градба, кога велам специализира исклучиво со тоа 100% се бавиме, имаме специалисти инженери и за тоа тој занает еве 14, скоро 15 години го и тоа те како добро ковеме. И мислам дека во градежен сектор во високата градба во последните години имаме голем раст, и некој може би тоа ќе го протумачи другачие, али јас бидејќи 38 години сам во стопанството, од кои 25 години успешно менеджерирам во рударството, сега во градежештото, оваа поволна бизнес клима во градежниот сектор, а јас сега конкретно зборам за високата градба, никош не е постоела и од година во година се повеќе се подобрува. Може и да елаборираме зошто велам поволна бизнес клима. Замислите, сега зборувавме со вас и со колегата Роберт. 90-та година бев на отворен екран на македонската телевизија, имавме една дебата, тогаш беше 15-20% месечна камата. И тогаш јас зборував, со таква камата нема стопанство што не може, што може да издрже. Сега банкарскиот сектор стабилен. Сите реформи, централниот регистар, мислам и катастарот, и се што се праве, тоа е во полза на градежниот сектор. Имаме ние сега камати, кредити за стамбени помалку од 3%, 2,9 првите 3, првите 5 години, помалку од 4. Мислам дека во овој момент помалната бизнес клима во градежниот сектор, во високата градба, и тоа се должи што имаме зголемено побарувачка, зголемена продажба, зголемени одобренија за градба. И на крај краева има едно раздвижување на македонската економија, а високата градба влегува од 200 до 300 милиона евра во бруто домашниот производ на Република Македонија. Колку градежништвото го засилува бруто домашниот производ? Значи, како што рековме и предходно, градежниот сектор е двигател и е моментално водечка гранка, не моментално, зборуваме последните 6 години. И со перманентен раст, како што рековте оваа година, со големен раст од 6%, за разлика од 2015-та најава, и тоа ќе продолжи понатаму. Моментално, цифри, мислам, бројките ги немам, колку е учеството во точното учество, меѓутоа, самото тоа дека сме водечка гранка, ја потврда нашата позиција во стопанството. Така, ги споменавме и проектите на владата Купи куќа, купи стан, но и новиот проект за млади. Колку повластената стапка во градежништвото за становите од 5% има улога во зголемување на поверувачката? Ете, зависи, ако го гледаме, не инвеститорите и изведувачите објективно. Некој може би гледа во проектите на владата, на Министерството за финанси,
купи куќа, купи стан и купи куќа за младите, многу поволно се одразува затоа што се раздвижува економијата. Второ, доваѓат купувачите до многу поповолена цена. Стан, куќа, малтене 50% на 50%. Тоа никош не е било. Јас сум градил куќа пред 30 години, знам со какви камати и како беше. Мислам дека и самиот факт, бројката од 700 продадени станови, купи куќа, купи стан, тоа бе пред се млади луѓе, па и возрасти, да не кажам и зрели луѓе во по години така. И мислам дека тоа за вработувањето, пред се за купувачите, за инвеститорите и за македонската економија даде знатен импулс. Овде одговорно тврдам, воколку не беше проектот купи куќа, купи стан, цените може би ќе беа едно 5-10% на повисоко ниво. Ние како инвеститори, иако квалитетот го зголемивме, али сакавме да бидеме конкурентни и со овие мерки, бидејќи владата доста поволности дава, и ние ги симнавме цените и се срамнивме со тоа што го даваше владата на Република Македонија. Во секој случај се раздвижи и економијата, и купувачите, и производителите на градежни материјали, и работна рака. Еве денес кадо реженерик број од 410 вработени нон-стоп 3-4 години. Тоа значи бруто плата да даваш на годишно од 3 милиона евро, од која има придонеси, значи голем е економскиот ефект во сите сфери на деловене и на економијата на Република Македонија. Подетално ќе ги анализираме и проектите, ќе зборуваме и за цената и побарувачката. За кратко, останете со нас. Продолжуваме со вечерашната анализа во отвореното студио на Телевизија Нова. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Горди што сме жени. По повод 8 март, ДМ ви подарува попуст до минус 50% на одредени парфеми. Подарок сетови и шминки. Да, вие сте со Телевизија Нова. Вечерва го анализираме градежниот сектор. Ги споменавме и последните податоци на Државната статистика. А вечерва со нас овде го најавивме и пристигна бизнисменот Зоран Азманов. Добро вечер и за вас. Добре дојдовте. Почнавме токму со бројките на Државната статистика, со очекувањата и проекциите. Токму овие денови во Скопје трае и почна сајмот за градежништво и недвижнини. Како оценувате состојбата во градежниот сектор? Па мислам дека градежниот сектор, како никогаш до сега, бил во добра кондиција. Посебно високоградбата, па сега со новите проекти на владата, мислам дека и нискоградбата е во голема експанзија. И мислам дека тоа дава голем придонес кон развојот на економијата во државата. И мислам дека и понатаму развојот и изголемување на обштествено, на бруто обштествениот производ ќе се базира на зголемениото производство во градежниот сектор. Во сите, мислам, компанији општо е зголемено производството и на станови во високоградбата, а со оваа експанзија и во нискоградбата, со новите инвестиции за инфраструктурата, мислам дека градежништото е во одлична кондиција. Ход споменавме дека крупни инфраструктурни проекти, капитални, се во тек, но сепак малку да отвориме темата и за граѓаните. Најтешко е кога треба да се реши животното прашање, да се купи стан или да се гради куќа. Колку тука градежните компании преку сите овие мерки им олеснуваат или им излегуваат во пресрет на купувачите?
Ние на сите можни начини и преку маркетингот, и преку нашата логистика им помагаме на граѓаните што полесно и што побрзо да дојдат до свој дом. Сите овие саеми што се одржуваат, не се само овој саем денеска што мислам што е тековно трае, туку има и повеќе саеми се каде што се во сити, во шопинг центрите каде што има голема фреквенција на луѓе. Едни такви саеми и каде што на едно место се среќаваат банките, производителите на станови, на куќи и осигурителните компании, на едно место се наоѓаат, тоа придонесува да граѓаните многу лесно дојдат до нас и да многу лесно се информираат за сите аспекти што им се потребни за да изградат, односно да се одлучат да изградат или да купат свој дом. Покрај тоа, сите градежни компании, членки исто така на нашата комора, максимално маркетиншки го поддржуваат овој проект, што го кажавме, значи проектот Купи куќа, купи стан, и продолжението на истиот проект, а тоа е проектот Купи куќа за млади, и колку што можеме едукативно, транспарентно пред сите го представуваме, за да што повеќе граѓаните бидат запознаени со тој проект. Имаме голема навалица во нашите простори, во нашите канцеларии, каде што доаѓаат луѓе, се информираат и покрај што е застапена на целата, во целата јавност кампањата за самиот проект. Чиниме се што е можно да им помогнеме што полесно да дојдат до својот дом. Според податоците на Државната статистика, во Македонија годишно се градат негде околу 5 до 6 илјади станови. Колку од нив на пазарот остануваат непродадени? Тоа не ми е познато, меѓутоа во нашата компанија сите станови се продаваат пред да ги добиеме имотните листове. Значи, со добивањето на имотните листове се врши фактички само пренос на она што веќе е продадена. Мислам дека тие компании кои градат квалитетно не имаат никаков проблем со продажбата, бидејќи побарувачката и понудата е избалансирана. И можам да кажам дека најголемиот придонес за граѓаните е што во последно време, навистина, благодарение на конкуренцијата и примената на новите технологии, почна да се градат се поквалитетни и поквалитетни станови и фактички, можам да кажам, на тој начин становите се поевтини. Тие се продаваат по иста цена, како што ги продававме порано, меѓутоа квалитетот и цената на производство е дигната некаде за 100 евра по квадрат, тоа ви го гарантирам. Значи, во однос на она што сме го граделе пред 5 години и сега што го градиме, значи, тоа е голема, огромна разлика и во звучна изолација, и во термичка изолација, и во сите останати аспекти во однос на градењето. И мислам дека во оваа емисија треба на некој начин да биде и едукативна за луѓето кои треба да донесат таа животна одлука, бидејќи се работи за една инвестиција, каде што луѓето инвестираат за нивниот буџет огромни пари, се тоа 50.000 евра за некого е нешто што цел живот треба да го заработи. Значи, тоа треба да биде инвестиција во права работа. А тоа значи изборна добра локација и одличен квалитет, и нормално парите да ги инвестираат во фирми кои им обезбедуваат сигурност и долги гаранции. Фирми што ќе постојат и посем 50 години, дека можат секогаш да се обратат во таа фирма. Например, има и некои странски компании кои доаѓаат кај нас, ќе го соберат кајмакот и ќе си отидат. И нема кај да ги најдат нив. А додека Чифлиганес ќе го најдат и керка му и посем 50 години. Бидејќи таа фирма ќе остане и ќе работи и тогаш, мислам дека и со мојата исто така ќе биде, бидејќи, ќе ви кажам, на Запад постојат правила. Значи, ако дојдам јас во Швајцарија да инвестирам, јас морам да оставам гаранција, 10 годишна гаранција, банкарска гаранција, дека што и да се деси во тие 10 години, ќе има станарите од каде да се покријат. Кај нас ќе си дојдат, нити гаранција има, нити ништо. Ќе си го соберат профитот, ќе ги снема посем некое време, ќе ги барате во Истанбул, ќе ги барате, не знам, во Грција, во... Кај ќе ги барате? Настел, Адора и други фирми, солидни во Македонија, ќе постојат и посем 50 години. Верувајте ми тоа. И не треба
да се дозволува на таков начин да се прави влегување на странски инвеститори без никакви правила, без никакви гаранции да оставаат тука, си доаѓаат, си инвестираат, вика тоа е слободен пазар. Не е така. Идете на запад или во Турција идете, не, јас да идам таму да градам. Ајде да видиме дали ќе ме пуштат. Вие како домашни компании меѓу себе веројатно и си се штитите, иако конкуренцијата е голема. Сепак, дали оваа конкуренција што спомена господинот Азманов може да донесе малку и пониски цени на пазарот? Подобар квалитет, не. Да, а пониски цени не. Соќи е много често пресу. Искусен бизнисмен, и јас исто така искусен. За овие 25 години менеджериране во индустријската пракса, задоволство да имаш конкуренција, да се надпреваруваш. Еве, сајмо за недвижност 6 години постоа, од првата година до сега сме на сајмо. Тоа е еден надпревар со еставот, не конкуренција, конкуренција некој малку по со еставот надпревар, следната година да излезеш со некој подобар производ, со подобар објект, со поголеми бројки, со поголеми квалитети. Јас се слагам со мојот колега Созоки, затоа што конкуренцијата е многу добра, естав да има, затоа што сега се знаат кој граде квалитетно и кој има доверба. Што е најголема добивка за македонското градовиште, високото градо, купувачот веќе може да го препознае квалитетот. И квалитет што не може со голо око да се виде, што статика има, каков бетон има, каква акустика, термика и сето тоа. И ние мораме да се прилагодиме према купувачот, неговите апетити побарувачки да ги исполнеме. Колку да е симнеш цената и испод трошковната цена, ако немаш квалитет и добра позиција, ќе ти биде краток рокот на употреба во сферата на бизнисот во високата градба. Мислам дека и предходните дискутанти рекоа година со година, јас би рекол месец со месец, квалитетот се унапредува. Ние уште пред 5 години примеруваме енергетска ефикасност. Пред 3 години се донесе законот. Ние, како да не е тоа, пред купувачите мора да биде А енергетска класа или Б енергетска класа, мора така да биде. Мислам денеска, и тоа Зоки го рече, цената на нашиот квадратен метар е толку поповолна во однос на квалитетот. И само такви градежници можат да обстанат. А со тоа, видите се, градежниот сектор е малку по-комплексна категорија. Не е само да обстоеш да продаваш квадратни метри, него да продаваш квалитетен производ, и тоа е производ за 100, 200, 300 години. И знаете зашто е раздвижен? Затоа што се граде веќе во Македонија многу квалитетно, и веќе тоа што го реков, вложување на собствените средства те тера да штедеш, и тоа што го заштедуваш во квалитетна недвижност, дали тоа стан, деловен простор, тоа е најцврстата валута и од евро, и од долар, так, и од фунта, и од денар. Тоа може утре еврото 1:2 да отиде, доларот тоа да горе. Али квалитетна градба во Скопје, во секој време може да иде иста цена или повеќе. Ако е направа... Дай Боже, никој не го спори квалитетот, но сепак ако ги споредиме цените во Македонија и во со 3% годишна камата, луѓе, со 10 години да го изнајмува станот од 41 квадрат, да му взима 150 евра, он после 10 години без пари ќе му стане станот, место кирија да плаќа. Такви са каматите. Ние сакале, не сакале, за година, две, максимум, ќе влеземе и у НАТО организацијата. Тогаш цените на недвижност одма 20 до 30% ќе се зголемат. Тоа е добивка за купувачот. Штедел, инвестирал, рационално живел, на крај крајева, покрај проширувањето на семејството, голема добивка да се едуцираш, образуваш, и едно 20 до 30% ако се обезбедеш во животот кров над глава, значи си успеал во животот. Тие 70% сега зависи од апетитите како ги живееш. Азманов, дали цените во Скопје треба да парираат на оние европски метрополи или сепак треба много, да полиски цените во Скопје? Кај нас, во Скопје во однос на европските метрополи се 10 пати пониски цените, споредбено со Швейцарија, со Италија, да речеме Милано, да не зборам Лондон е 20 пати поскапа по квадрат. Значи, да ви кажам нешто. Цените во Македонија никогаш не биле напумпани, не биле пирамидални. И заради тоа немаше кај нас драстично паѓање на цените, како во некои центри каде што имаше пирамидално високи цени, нереални цени, и таму мораше на таков начин и да паѓат цените. Во Македонија, мислам дека најниското ниво веќе се достигна,
паднаат цените за некој 10% и под ова ниво може да се иде само со понизок квалитет. А ние не мислиме да го симнеме квалитетот и мислам дека не треба Македонија да се труди да ја девалвира вредноста на својата земја и на својот имот. Бидејќи со паѓањето на цените на недвижностите, паѓа економијата. Нема држава во светот каде што паѓат цените, а економијата иде нагоре. Тоа не постои. Секаде во светот, видете во Милано, видете во, не знам, Лондон, видете во Париз, во Берлин, цените не паѓаат. Цените благо идат нагоре. Никаде не паѓаат каде што има здрава економија. Таму каде што има лоша економија, како што беше во Грција, да, таму паѓаат цените. Само таму. Дури и во Бугарија имаше така, меѓутоа таму имаше нереални некои односи и таму многу пати прават лоша споредба луѓето. Цена по квадрат Бугарија и Македонија, таму е, значи, кај нас бруто нето е 30%, значи 70% плаќаш, а зимаш 100%. Бидејќи бруто нето, просторот во една зграда е 70-30, односно 70-100. А во Бугарија го плаќаш и ти остарат? Ги плаќаш и тие квадрати. И лифто, значи, и скалиш и опростор. И така. Ходници, сите тие работи. И кој ќе ја земеш, таа цена ќе видите дека во Софија становите се многу повисоки од колку Македонија. И сметам дека не сме ни државата да дозволи да има хиперпродукција и да доведе до ситуација да почнат да паѓат становите. Ако почнат да паѓат становите, се загрозува и банкарскиот систем во Македонија. Бидејќи се е на база на хипотекарни кредити. Замислете вие, ако почне цената да паѓа толку многу, да луѓето не им се исплати веќе да ги враќат кредитите, викат, боле нема да го враќам кредитот, нека отиде тој, ќе си земам друг стан, на друго име. Така? И што сме направиле? Во тој случај, ќе имаме пат на банкарскиот систем. Тоа воопшто не е добро. Тоа значи пат на државата. Банкарскиот систем, значи, квалитетот, понудата, побарувачката е треба најдобар цена... барометар за цената на недвижност. И цената треба да биде стабилна, со благ пораст, колку што е инфлацијата, ако е 2-3%, така треба да се качува цената, да луѓето што инвестирале денеска не се кајат, што инвестирале денеска, замислите, ако паѓа цените, луѓето ќе... Што ќе инвестирам денеска? Утре ќе биде за 10% пониско. Па зада утре ќе биде уште 20% пониско. Кој ќе инвестира во таков случај? Хоц, се согласувате ли дека во Македонија се нуди висок квалитет, а сепак цените се пристојни за стандардот? Ниски. Точно така. Јас ќе наведам еден пример. Јас сум 2 години председател на Градежна комора. Првото прашање кога станав председател ми беше тоа. Дали ќе паднат цените на становите? Не дека сум видовит, па ете предвидов, меѓутоа го следев перманентното тоа движење дека цените и градежниот пазар кај нас е стабилен. Сите кризи што се случија во изминативе десетина години не влијае врз градежниот сектор и врз квадратот стан кај нас. Истото прашање од тој ден, секој интервју ми се поставува перманентно. Дали цените и сега на отварањето на сајмот повторно се повторуваш тоа прашање? Јас ја сваќам можеби желбата и на новинарите, и на граѓаните цените да паѓат, меѓутоа искуствата до сега кажува дека пазарот е стабилен. Искуствата на нашите градежници овдека кои се, поготоа нашите членки на градежната комора, а ние сочинуваме можеби 90 нешто проценти од градежната фела во Македонија. Посебно сум горд на делот на Високоградба, каде што можеме да со сигурност да кажеме дека сите релевантни компании што града станови се наши членки, покажува дека нема некои големи очекувања на некоја девалвација на цената на квадратот. Пак ќе кажам, не сегам да бидам видовит, да изигравам видовит, меѓутоа, сето тоа што се случуваше во минатото и стабилниот пазар, градежен пазар и стабилниот градежен сектор не даваат за надеж дека во иднина ќе има некои драстични пореметувања на цените. Може да додадам нешто само? Повелете. И вие новинарите, и
владата, треба да се трудите да не паѓат цените. Ако паѓат цените, паѓат цените на милион луѓе што имат станови и куќи. Ние ништо не се трудиме, само го анализираме пазарот. Дека некогаш се промовира дека ќе паѓат цените, некој сака да каже. Не е добро да паѓат цените. Ако почна да паѓат цените на недвижностите, ќе биде колапс за економијата и ќе биде многу лошо. Јас сметам дека цените треба да бидат стабилни, како што го држиме да стабилен курсот на денарот. Да се одвествуват со квалитет. Така. Како да може цената да падне кога 650 квадрата купив локација во Карпош? 650 евра по квадратен метар. Така е. Да, меѓу Кисела вода и општина центар 503 евра по квадратен метар. Е така. 120 евра да... платиш комунали и кога тоа го собереш, тоа е голема ставка во нето површина. Кога... И кога градиш квалитетно, значи јас реков, понудата, побарувачката, квалитетот, положбата и пази економската политика у државата, стабилниот банкарски сектор, дали ќе даде по 3-4%, ако даде 10%, нити станови ќе се продадат, ниту ќе има цена, ниту ќе има градежен сектор, ниту ќе има македонска економија. Локацијата ја диктира и цената, и побарувачката. Не продава тоше, продава кјоше. Ако е на кјоше локалот, ќе биде продаден. И така и становите. Ние повеќе децени се бавиме, јас една и пол деценија, зоки повеќе, точно знаеме што се продава. И квалитетот, и положбата. Позицијата е многу битна работа. Да, локацијата сепак ја диктира. И знаете што е сега? Инфраструктурата, околината, обкружувањето е многу важна работа. И поврзаноста и, со инфраструктурата. И психологијата економска кај секој домакин сака во собствениот град, во собственото село, во собствената земја, каде да оде во свет, да има каде едно квалитетно капче, станче или стан да има. Е, тоа е психологијата. И сега ќе си штеде поволни квалитет и затоа побарувачката, односно продажбата, иста, дури изголемена во однос на претходните 2-3 години. Јас сум живеел и на Запад, значи позицијата е најважната работа, квалитетот е втората најважна работа, енергетската ефикасност е можда втора. Значи тоа го одредува фактички квалитетот на енергетската ефикасност и нормално опремата која е вградена внатре да биде високо квалитетна, со долги гаранции, убав дизајн, добра организација на просторот, природна светлина, да има што повеќе природна светлина и добри визури. Значи, добрите визури даваат основ за повисока цена. Ако имаш ти убава визура, ако не имаш ти стан у стан да гледа куќа у куќа, односно зграда у зграда... Има и во некои скопски населби, може да видиме премногу да, меѓутоа, мало далечен, но... вредноста на тие е пониска. Купувачот, ако има добра визура, имаш ти многу побава цена. И тоа е тоа. Тоа одредува цената. Зашто најмногу се интересираат и каква е побарувачката кај граѓаните? За кои типови на куќи или станови? Ете, сега јас не можам да споредувам. Јас и денеска давав едно интервју каде што реков не може да се споредуваат портокали и јаболка. Секој си има своја намена, секој си има свој таргет. Тој што се одлучил да купи стан, не можете да го преиначите да купи куќа и обратно. Значи, секој си го бара својот стил на живот и од тоа зависи од луката како ќе одлучи, дали ќе се одлучи за стан или за куќа. Новиве проекти, посебно проектот Купи куќа за млади, дава една друга перспектива од аспект на тоа што има таргет, а тоа е младиот човек и младиот брачен пар. Тоа е една таргет група која реално има најмалце во посет недвижности, бидејќи тие се само што започнале со својот живот да, и им треба место за живење. Токму таа таргет група е сега нај бројна и затоа е огромниот интерес што се пројавува за овој проект. Овој проект има повеќе значења. Значи, едното значење е да се обезбеди дом за младите лица. Исто така се оди на формирање на типски населби во околината на градот, да се растерети можеби пренатрупаното градско подрачје и се затоа се
сите акции што се покренати, тоа го гледаме и на постојечкиот сега тековен сајм, каде што и општините учествуваат со свои проекти, со свои урбанистички решенија кои ќе ги понудат понатаму на граѓаните за цена од 1 евро за квадрат, што е исклучително добра стартна позиција и дава да градот Скопје се расшири и од центарот спрема периферијата. Ќе видиме, јас очекувам огромен интерес, бидејќи сепак тоа е еден процес кој трае, не може толку брзо да се заврши. Сета таа урбанизација што ја зема за задача општините да завршат, ќе биде во наредниве месеци завршена. На пазарот ќе се јават доста голем број на градежни парцели со, како што рековме, атрактивна цена почетна. Така да се очекува голема експанзија на градежниот сектор сега, малце во околината на градот Скопје, на едно еколошки, здрави места, чисти за живење. Тоа е вториот аспект на овој проект што го предвидува владата, тоа е купи куќа за млади. Субвенциите, можеме да збориме за нив, се огромни. За еден објект од 50.000 евра се дават субвенции до 32.000 евра, што, како што кажав и порано, не само во близката околина. Јас не среќавам подалечната околина, тоа збориме за европските држави, проект сличен на овој. Нема таков проект и ме праша дали е сега погодно време да се гради. Никогаш не било подобро време да се одлучите да се вдомите. Ги споменавме општините на 3000 државни плацови, уште толку станови се достапни за заинтересираните купувачи. Проектот Купи куќа за млади значително ги развижи општините. Овој проект е идеален за руралните средини. Има доволен број локации токму за градење куќи, велат некои од градоначалниците. Љупка Камчева ја пренесува сликата од Скопско сопиште. Обштините ни земјава интензивно се вклучуваат во реализацијата на проектот Купи куќа за млади. Една од нив е општината Сопиште, место кое во последните години важи за посакувана дестинација за живеење. Затоа колку парцели ќе се нудат на продажба, кои локации и кога ќе бидат достапни за лицитација. Разговаравме со градоначалникот Стефче Трпковски. Тој за ТВ Нова изјави дека општината преку Министерството за транспорт и врски ја искористила можноста од владата и доставила предлог локации за изработка на детален урбанистички план со намена за изградба на куќи за домување. Локацијата веќе е одредена. Предвидено е вистата локација да има од 100 до 120 градежни парцели. Нивната површина е различна, почнувајќи од 300 квадрати, 500 до 700 метри квадратни од парцела, сразмерно со конфигурацијата на теренот. Очекуваме урбанистичкиот план да биде што поскоро готов. Се надеваме дека во периодот на летото ќе бидеме спремни за продажба на овие парцели со почетна цена од 1 евро по квадрат. Од моментот кога ќе биде донесен и усвоен урбанистичкиот план, овие локации ќе бидат ставени на продажба, односно лицитација. Па освен помошта за изработка на урбанистички план од страна на Министерството за транспорт и врски, општината изработува дополнително уште два нови урбанистички планови, каде што исто така ќе имаме делумно државно земјиште и приватно земјиште за продажба, наменето за изградба на куќи за домување. Локациите се три различни, тоа се локации кои што најверојатно своето име ќе го задржат по виканото место кое што досега граѓаните тука го користеле. Кои се тие места? Црвена прст, под Карпа и уште едно на улица 21. За градоначалникот општината Сопиште е атрактивно место за живеење, голем дел поради свеста на луѓето да живеат во здрава животна средина. Зголемена заинтересираност има и откако владата го понудила проектот Купи куќа за млади. Очекувањата на надлежните се секоја општина да урбанизира локации за најмалку 100 куќи. Општините имаат обврска да понудат плацеви кои што ќе се урбанизираат за проектот Купи куќа за млади. До Министерството за транспорт и врски, досега 60 општини поднеле барање за изработка на урбанистички планови.
Досега 7640 локации во 55 општини се наменети за проектот Купи куќа за млади, а во 33 општини низ државата се отворени канцеларии во кои граѓаните поблиску можат да се информираат за бенефитите што ги нуди проектот. Канцелариите се наоѓаат во подрачните единици на Управата за имотноправни односи и на Управата за јавни приходи. Покрај за овој проект, граѓаните ќе може да се информираат и за проектот Купи куќа, купи стан. Вие гледате телевизија Нова, го анализираме градежниот сектор вечерва со бизнисмените Ванчо Чифлиганец, Зоран Азманов и Роберт Хот. Го видовме прилогот и репортажата од Љупка Камчева. Имаат ли општините капацитет да понудат нови локации? Каков ќе биде интересот кај купувачите? Мислам дека Роберт може за локациите повеќе да одговори, бидејќи е повеќе во тој дел. Точно така, јас изминативе години перманентно сум во контакт со сите градоначалници. Локации има. Локации има, сега се збори за државни локации, бидејќи приватни има во секое време, меѓутоа збориме за концепт на државни локации кои би се урбанизирале и би се давале со поволни цени. Локации има. И сега влегуваме во фаза на урбанизација. Главна пречка на сет за сет ова да се случува беа финансиската состојба на општините. Општините, поготово вие што се околу градот Скопје, не беа финансиски мокни да го истераат тој урбанизација на тој простор, бидејќи тука се работи за големи површини кои треба да се урбанизираат, и тоа им беше главна пречка за да влезат во тој проект. Сега со помош на владата, како што каже и градоначалникот на Сопиште, каде што добиваат помош при урбанизација, ја мислам за многу брзо време сите општини ќе ги урбанизираат тие локации што ги имаат. Јас лично сум ги посетил сите, мислам повеќето во Скопје ми се чини сите локации во околината на Скопје, тоа се многу убави и атрактивни локации кои сега во моментот се во фаза на урбанизација. Така да за краток период, можеби за 3 до 4 месеци, веќе ќе имаме готови проекти, готови парцели, готови плацеви кои ќе бидат понудени на лицитација на граѓаните. Има ли интерес кај купувачите да купат и да живеат малку понастрана од Скопје? Па мислам дека цел свет така функционира и сите големи метрополи така функционира. Тоа што е изградено во централните градски подречи, изградено дека што е бизнисот и сите сакат настрана да бидат. Така тоа е пример во Европа и во свет. Јас сакам една провокација према локалната самоуправа, према совети и према градоначалниците. Кој е поумешен, кој е повичен, брзо ќе виде успешната приказна, дали е тоа некоја помалку развиена општина, дали е тоа во градот Скопје, дали е Битола или Охрид. Се уште нашите општини има добри места каде што може да се направи еден детален урбанистички план, али тоа да се направи со урбани, современи, качени за живење. Тоа само зависи на некој му треба недели, на некој му треба месеци, на некој и години му треба. Само од вичността на локалната самоуправа. Сега е шансата да се дојде до средства и таа локална самоуправа преку градежот сектор Високата градба да направи некој подем за развој. А мислам дека тоа веќе во Скопје се работи и во другите општини. Јас би рекол, зошто во Охрид да не се направат такви едни елитни, не да доаѓаме ние сите во Скопје, него скопјани, еве такви како нас што ги има многу, место да даваме да инвестираме на Грчкото море, на Бугарското море, да не се лоцираме покрај Охридското езеро. И мислам дека оваа шанса и градот Охрид, иако работи, уште повеќе ќе работи, затоа што еве и институциите на државата тоа го поддржуваат, ќе искористат таа прилика. Место да се одливат средствата од Македонија во соседните држави, нека се одлијат средствата од Македонија во Македонија и во собствената економија. Дури и странци да доаѓаат да купуваат. Странци. Значи, тоа е прилика само вичноста на локалната самоуправа. Ова може за месец, година, две да се направи бум, затоа што се се субвенционира. Едно евро тоа, сето тоа, а тоа вработени квалитет. Замисли се ти да имаш една вила покрај Сонје таму, ама сега се квалитетно градат, али јас мислам уште на повисоко ниво. Зоки малко зачна едно прашање. Веќе во тие треба да водеме сметка и на животната средина. Дефинитивно, на екологијата. Тука компаниите значи, изворот за... на грејење, дали ќе не биде нафта, дали мазот, дали дрва, а имаме веќе енергенти,
енергија која можеме да ја користиме и еколошкиот одраз. Да, пример, градот Скопје, знаеме што значи Битола, Тетово. Веќе треба секој законски пропис, закон, да се донесе и да се дава предност на тие што не загадуват ни еден ppm на животната средина. Доста Македонија се дрва, нафта, мазут и така натаму. Мислам дека треба тоа максимално да се субвенционира, да се даде можност на онај градител поединец или компанија и така натаму. Азманов, колку во Македонија се градат енергетски ефикасни објекти? Па мислам дека во високо градбата, кај зградите, се повеќе и повеќе од компаниите градат на тој начин. Нашата компанија е, значи, Флиганец и Golden Art, можам да ја пофалам, на највисоко ниво е издигнато. Тоа енергетски ефикасни објекти со многу добри термички изолации, со најдобри прозори, со four season стакло, флет стакло и каст стакло, спунети со аргон, со коефициент лантра од 0,6 на самите прозори, што е на врвно европско ниво, нема подобри од тие прозори. Мислам дека сите три компании што ги набројав употребуваат управо такви стакла и прозори. Употребуваме најдобри термички блокови за изолација. Значи, во тој поглед, високоградбата е на високо ниво, меѓутоа, се уште постои простор за унапредување, за правење на тие високо енергетски објекти, односно пасивно енергетски објекти, кои можат сами од себе да се напојуваат со енергија. И во тој правец во Европа, лидери се тука Австрија и Германија, кои прават такви пасивни објекти. И тоа 2018 година ќе не може во Европа, посебно во Австрија, да се градат повеќе објекти, ако не се тие енергетски ефикасни и пасивни, у смисла да електричната енергија сами си ја обезбедуваат преку сончева енергија и така натака. Значи, тој пример е во Австрија, точно така. Не само тоа, него туку самите општини даваат субвенции доколку се одлучат да се градат тие пасивни или нискоенергетски објекти, како што ние ги нарекуваме. Така да, зависно од држава, субвенциите се однесуваат или се парични субвенции за секој што ќе се одлучи за таков вид на објект, или намалување на комуналиите. И така ги привлекуваат граѓаните да се определат да градат нискоенергетски објекти. Тоа е тоа што го збориме, значи, објекти кои не трошат многу енергија за нивна експлоатација, за ладење и за грејење. Да, не има. Тоа е број еден приоритет да градиме нискоенергетски објекти. Тоа што го рече Роберт, еве во Општина Карпуш, уште на стартот имаш субвенционирање, некој процент, не знам точно колку, се ослободуваш од комуналиите, ама затоа правиш А енергетска класа, затоа вложуваш 5 до 10% повеќе и така натаму. Мислам дека ние можеме би, како македонци, сме многу скромни. Јас бар контактирам во Србија, одам во Косово, во Бугарија, Грција. Со ниско енергетски објекти, што значи ниско? Значи со малку енергија се загрева, малку пари се трошат. Так. Напред сме повеќе од Србија, да, од Бугарија дефинитивно, од Косово дефинитивно, од Албанија дефинитивно, сега Австрија, Германија, тоа е веќе друга школа. Значи ние пред да се донесе законот, ние енергетска Б и С класа, ние еве тие компанија Дориџер, еве Зоки, сите тие, ние првите ги извадивме енергетска ефикасност А класа. Значи 4, ние обично викаме 6 пати, 4 до 5 пати помалку плаќаш енергија него ли пред 5-6 години што било. Тоа, значи, тоа е приоритет број 1. И држа, и националната економија, дуба, купувачот, инвеститорот, животната среда, екологијата е почести. Така, натаму. Значи, тоа нема тука. Треба, тоа сите закони, ако треба, месечно ќе ги минуваме, се во прилог да се поддржуваат оние што животната средина одржуваат, оние што енергијата е намалуваат и така натаму. Животната средина е најважното нешто на што мораме сите да се посветиме и сметам дека треба да се субвенционира владата тоа што го прави многу добро, меѓутоа треба да постои на некој начин обзервација на кој начин тие објекти што се градат
ќе се загреваат или ќе се ладат. Ладењето кај сите е на електрична енергија, ама загревањето. Значи, да има некој лимит дека објектите кои ќе се градат со такви субвенционирани средства треба да имат таков и таков начин на грејење кој нема да загрозува животната средина, посебно во Скопје, во Тетово, овие најзагрозени градови. И мислам дека тоа е најважното прашање на кое треба во наредниот период да се посвети внимание, да не се субвенционира некој што ќе се грее на кјумур или на нафта. Тоа многу ја загрозува животната средина и не само за нив самите, него и за целата околина. Да, Македонија ги следи, а почна и да ги применува овие светски и европски стандарди. Зборуваме за градежништвото, бројките, статистиката. Ги споменавме проектите Купи куќа за млади. Овој проект ги надмина очекувањата, тврдат надлежните. Податоците покажуваат дека со проектот пак Купи куќа, купи стан, во изминатите 4 години, речиси 750 семејства добиле нов дом. Државата им помогнала со субвенции во висина од близу 5 милиони евра. Иле Петревски за моделите и каматните ставки. Проектот Купи куќа за млади ги надмина очекувањата, тврдат надлежните. Граѓаните ги препознаа придобивките и можностите кои би ги добиле доколку се одлучат да дојдат до нов дом со државна помош. Клучниот услов е возраста, односно заинтересираните да немаат повеќе од 35 години. На располагање се два модела. Субвенција на месечна рата и субвенција на учество. Што значи месечната субвенција? Владата субвенционира 11 години отплата на кредитот и тоа во стартните 8 години државата покрива 80% од ратата. Во останатите 3 години владата покрива 50% од давачките. Математиката вели, доколку граѓаните подигнат кредитот 50.000 евра, субвенцијата би изнесувала и над 30.000 евра. За 40.000 добивате 28, а доколку се подигнат 30.000 евра, субвенцијата би изнесувала дури 20.000 евра. Во случај младите да го одберат овој модел за рата од 200 евра, во која влегуваат и главнината и каматата, владата ќе платја 160 евра, а корисникот на кредитот 40 евра во првите 8 години од отплатата на кредитот. А во наредните 3 години, субвенцијата месечно ќе изнесува 100 евро. Исто толков ќе биде износот што треба да го плати и кредитобарателот. Втората понудена опција пак се состои во 100% владина субвенција на потребното учество за подигнување на кредит за купување куќа. Доколку за пример ги земеме истите суми, максималната субвенција би изнесувала 12.500 евра. Каматните стапки за првиот модел изнесуваат 3,9% во првите 3 години, додека во четвртата и петата ќе изнесуваат 4,4%. По овој период банката ја утврдува висината на каматата, но таа не смее да биде повисока од останатите стамбени кредити кои ги има во понудите. Поволноста во вториот модел е тоа што каматната стапка е фиксна за целиот период на отплата и изнесува 4,5%. Рокот за отплата на кредитот треба да биде 20 години, а апликантите на свое име не смее да имаат друга куќа или стан. Рокот за отплата на кредитот треба да биде 20 години, а апликантите на свое име не смеат да имаат друга куќа или стан. Како еден од главните критериуми е и месечната плата. Доколку се работи за поединец, платата не смее да биде повисока од 900 евра. Во случај да аплицира брачен пар, нивните месечни примања не треба да надминуваат повеќе од 1300 евра. Доколку условите се исполнети, граѓаните треба да најдат плац каде ќе се гради нивниот еден дом. На лицитација каде почната цена е 1 евро за метар квадратен или пак од приватен собственик за цена по договор. Потоа треба да се обезбеди изведбен и идеен проект. Доколку граѓаните не се во можност финансиски да ги покријат трошоците за овие изведби, во Министерството за транспорт и врски за граѓаните има на располагање неколку проекти на типови на куќи кои можат бесплатно да ги добијат. Првенствено од проектот Купи куќа, купи стан во изминативе 4 години, речиси 750 семејства добија нов дом. Државата им помогна со субвенции во висина од близу 5 милиони евра. Да, ја видовме јасната слика за каматните стапки, но и моделите на субвенција. Дали овие владини проекти ќе го засилат економскиот раст? Апсолутно да.
Значи, овие модели се одлични за економијата на Македонија. Ниските каматни стапки исто така. Значи, тоа е основен економски инструмент за да се подигне економијата, да се снижат каматните стапки. Сега луѓето не им е исплатливо повеќе да ги штедат парите во банка и нормално ги инвестираат и купуваат недвижности, што е многу поисплатливо во моментот и мислам дека благодарение на тоа се должи и тој бран на купувачи и заради тоа и поред тоа што толку многу се произведува, имаме побарувачки избалансирана. Другиот елемент е ниските каматни стапки при давањето на стамбените кредити. Например, Шпаркасе дава за нас 2,9 во првите 3 години и 5,9 во наредните години, што е фантастична европска каматна стапка за взимање стамбен кредит. Стопанска банка исто така иде со многу добри каматни стапки, Охридска банка, Комерцијална банка, Тутунска банка. Значи, овие банки што ги набројав, сите имаат фантастични каматни стапки и луѓето многу полесно сега се одлучуваат да земат стамбен кредит, а па банките од друга страна имаат ефтин извор на средства, бидејќи, нели, зголемена е штедењето, ама со ниски каматни стапки. И сега луѓето дел од тие средства си ги инвестира, дел ги штедат и така. Прават некоја комбинација, да имат за црни денови некои парички, ама дел од парите си ги вадат како учество, ги инвестират, купуваат станче, па тоа станче им носи некоја кирија или деловен простор и киријата им е подобра отколку каматата стапка што ја добиваат во банките. И така да, мислам дека тоа е една добра работа за економијата, се раздвижува пазарот и за сите е добро. Повеќе деловни банки се вклучени токму во проектот Купи куќа, купи стан во изминатите неколку години. Новиот проект Купи куќа за млади е посебно интересен за она помлада популација. Чифлиганец, вие рековте дека токму овие владини проекти уште повеќе зголемија побарувачката. Не ви прават конкуренција? Напротив, тоа е задоволство кога еден млад човек дојде до поволен стан, купи куќа за млади. Мислам дека, јас и претходно го реков, од 700 стана што владата ги субвенционираше, а до Реженери 70 стана има продадено. Ја намали цената и тоа е гордост и на нас како инвеститорите. Ние, јас реков, оние сите поволни мерки што ги носат институциите на државите, тоа е комплексно прашање и ја раздвижува економијата. Кога се од 18 на 5% ДДВ-то и некои мисле дека сега инвеститорите ќе заработат. Не е точно. Профитира економијата на Македонија, купувачот профитира, квалитетот го зголемуваме, а цената е пак поволна. И на крај крајева, ние повеќе сега во високата градба, знаете колку луѓе има вработени. Ние даваме плата, нето, даваме бруто плата, има за фаќање. Не е исто да има, например, 20.000 вработени или да има 5.000 вработени. На тие разлика у 15.000 се дава бруто плата за фаќање сет. Значи, економскиот ефект на националната економија голем. Камо среќа, уште повеќе со поголемо темпо да ги субвенционира државата, пак има за вистинските инвеститори, како што сме ние, за вистинските купувачи кои штедат и заработуваат да имат. И на крај крајева голема ставка во сите национални економии, и Америчка, и Германска, и Јапонска, недвижностите број 1. Кога паѓа недвижностите во Соединетите Американски држави, целата Америчка економија паѓаше. Кога паѓа во Бугарија, паѓаше во Хрватска. Така да, нас треба да не радува што недвижностите, градовите, зборот за недвижност, е стабилно, со стабилни камати, со поволни камати, со субвенции од државата. Не дај Боже тоа да почне да се руши како кула од хартија, економијата македонска ќе биде на стаклени нози. Значи, недвижностите број 1 во националните економија. Од Америка па до, со извини, до Тугузија. А ние сме тука во средината некаде. Да, ход
Според статистичките податоци, голем број од вработените се во градежниот сектор. Некои проекции и ставови се дека речи си да нема невработен градежник. Каква е побарувачката, каква е работната сила која што имаме на пазарот? Точно така. Градежниот сектор, како што кажавме и сто пати повторивме до сега, е во експанзија. Таа експанзија побарува нови и нови работни места и можеме со сигурност да кажеме дека веќе во Македонија нема невработен градежник. Може да има некој што не сака да работи, меѓутоа дека има градежен работник и стручно лице невработено, тоа веќе е неточно, бидејќи сите градежни компании бараат работник повеќе, бараат исто така има недостаток на стручни лица, тоа се лица со лиценци кои се потребни за изградба, затоа што кај нас веќе стандардите се зголеми. Веќе не се доволни само инженери или архитекти, туку тие мора да бидат искусни, со најмалце 2-годишно работно искуство, за да добијат лиценца кои и ние како такви би ги користеле во мощната експлоатација нивна. Така да, во градежниот сектор има веќе недостаток на работна сила и ние тоа е и како комора, меѓутоа и на државно ниво, веќе тоа прашање треба да го разгледуваме сериозно, бидејќи ни предстојат многу нови проекти, многу зголемен капацитет на работа и на тоа треба да обрнеме сериозно внимание. Дали може би тука треба и компаниите со универзитетите да се поврзат и малку повеќе да ги мобилизират? Се согласувам со вас. Значи, се повеќе луѓето треба да се насочуваат кон оние струки што се дефицитарни на пазарот и мислам дека градежниот факултет е дефинитивно дефицитарен. Треба се повеќе и повеќе луѓе да се запишуваат на тој факултет, бидејќи се постигнуваат и одлични плати на со тој факултет. И мислам дека луѓето можат одлично да живеат и да работат со градешен факултет и архитектура. И мислам тој факултет треба да се стимулира. Од друга страна сакам да кажам дека во Македонија се повеќе и повеќе имаме тие квази дипломирани економисти, правници и така натака, што завршуваат факултет со многу минимално знаење и тие се осакатени. Имаат диплома, немаат знаење. Тие нити се за работници, бидејќи имаат диплома, нити се за тоа што имаат диплома. И тука има еден голем проблем што се овозможи баш секој да студира. Значи, не велам од која група на луѓе треба да биде тоа. Значи, треба најквалитетните да студираат и треба да се прави селекција и да се добие квалитет. Не може во една нација 96% од луѓето да бидат на факултет. Тоа е неприродно, дефинитивно. Тоа го нема ни во Јапонија, го нема ни во Германија, ни во ниједна нација нема 96% од луѓето да бидат на факултет. И во секое село да има факултет. Не може така. Значи, тоа е веќе друга тема и димензија. И мислам дека тоа произведува неквалитет и произведува да луѓето, и што не се за факултет, што треба да се работна рака, да имаат дипломи и ние имаме дефицит на дзидари, не само на инженери. Ние имаме проблем со дзидари, со молери, со тесари. Значи, сите се на факултет. А тој што му отиде на факултет, тој веќе не можеш да го вратиш тесар да биде или дзидар. А не може сите да се за факултет. Дефинитивно. Чифликане, тешко ли е да се најде квалитетна работна сила? Мислам, јас стало, кога зборуваме за успехот на, на своите компанија, на собствената компанија Адор Инженерик, јас го сведувам тоа на мојата визија, на мојот тим, а пред се на вредните мајстори. Во Македонија има многу добри тесари, зидари, лојални, искрени, само треба да се организират. Пред година, 2-3, беше дефицит тесарите, зидарите, беа одеја во странство, заработуваа малку повеќе, али сега со мигрантската криза година дена, знаете како и работна рака таму се намалува, веќе сите се дојдени, може би малку недостасуват, али
се уште требат квалитетна работна рака и тоа што го рече Зоки, да нас се требат квалитетен кадар пред се. Не само инженери, специалисти, субспециалисти. Кога се каже градежи, не се мисле на лопатата или на миксерот да бетонира. Се мисле на енергетската ефикасност, на сеизмичката стабилност, да е геомеханичката стабилност, да специалист, субспециалист да биде тука. И мислам дека времето кое сакаме квалитет да постигнеме и кадарот малку изостанува, али мислам дека во последно време прават се напоре. Еве сега за енергетска ефикасност, коморите, Министерството за транспорт и врски организират курсове со лиценци. Веќе секој не може да прави фасада на зграда ако нема лиценцирани работници. Тоа го правиат до инженери, верувам дека и Настел и останатите го прават. Значи, се уште не е тука приказната, успешната приказна завршена. Ние, замисли, имаме вредни мајстори. Абе, мајстор за 500-600 работника, знаете колко е лојален, евра работи лојално се тоа. Ние не имаме специализирани плочкари, пример. Еве, за енергетска А-класа се уште не имаме ние пак вистински мајстори. Значи, не е само дипломата, него треба малко. За мене добар мајстор многу повеќе вреде, него ли некој тамо само дипломиран инженер, без искуство, без желба. Со, сакам и со ова да завршам. Работната рака, ресурсите човечки у фирмата, некако бројка. Јас бројам 410 вработени, од кои 30 со високо образование. Али да бидат квалитетни, квалитетни имаме луѓе. Мајстори имаме работени во Швајцарија, во Сочи, во Русија, во Германија. Секаде биле добри мајстори, градители на Европа, не на Македонија, кај нас не се добри. Само треба да ги организираме и мислам дека треба само да се специализират и да си го да си ја најдат живеачката во државата. И оние кои одат, без разлика што тоа е нормално да мигрира работната рака, знаете. Ние еве во Црна Гора доаѓат работници 6 месеца да земале пари. Пак ние треба и државата и тие што работат надвор да водеме сметка дали се платени, дали не се платени, дали се осигурени, дали не се осигурени. Значи се уште во градежен сектор може да се и дисциплинираме и да се наградат и да се усовршат работниците. Ако еве Адора инженер 3 милиона евра бруто плата поделил за 2015 година. Тоа се пари за фаќања, здравствено, сето тоа. А може секоја компанија и еве тука и Настел и останатите не 400 и 600 и 700 да вработиме ако имаме специализирани кадри. А мислам дека го има, ама не доволно малку кастре. Се да не бидеме многу песимисти, успехот на градежниот сектор во Македонија и овие бившите стари градежни компании и ние се должи пред се на човечките ресурси, не само на инженерите, него и на непосредните работници. Тие се стоот на секоја компанија. Ангажманот на домашен терен на градежните компании очигледно добро и моди, но што е со сделките во странство? Па, ова прашање неколку пати е поставувано. Едноставно, нема некои големи ангажмани во странство. Јас, колко што сум запознаен, нешто во Босна се работи. Нормално е. Со оваква градежна експанзија во Македонија, а можеме да го гледаме не само по близкото, но и по широкото обкружување, никој околу нас не гради волку. Така да, тоа е нормална ситуација да немаме потреба, буквално и немаме потреба да одиме надвор, бидејќи сите сме тука вработени, сите бараме работник повеќе и тоа е нормална ситуација на оваа експанзија што се случува кај нас. Така да, нема, не дека ние не сме способни, не дека ние не влијаме во нашата држава. Изминативе години се створија на вистина вредни, големи и бренд компанији, што ја сакам често така да ги наречам, кои за себе имаат огромен број на објекти, дали е тоа во високоградбата, сега многу бројни километри за себе автопатишта кои изградиле. Така да Македонија ја враќа старата слава, што ја имаше, како што знаеме, во бивша Југославија, каде што македонските градежници беа насекаде познати во целиот свет, каде работеа и на Блискиот Исток, и во Русија, насекаде. Меѓутоа, во моментов, реални да сме, немаме потреба некоја голема да одиме во надвор. Јас ќе ви кажам пример со мојата компанија. Ја најмалце еднашка неделно имам побарување од некоја странска компанија за соработка. Да, ако порано... Ги одбивам, не ги одбивам, едноставно гледам да
го избегнам тој ангажман затоа што не можеме да постигнеме на домашниот пазар и сега да се шириме. Едноставно е невозможно. Добре, тоа е, кога тоа има работа дома, ако порано беше пракса нашите работници да заминуваат пространство, сега градежната експанзија... Зошто додаме на страна која има поволна бизнес клима, која има раздвижување, додам во Бугарија, Србија, Германија, кога во Македонија тоа. Тоа ти исто, кога спиеш во спалата, ти кажеш, јас ке си одам некој друг да ми дојде. Зошто на моје место некој странец? Некој странец, зошто да ми дојде сега? Знаете како е се? Ти, ипак, ние сме луѓе со голем корен во оваа држава. Потврди, докажа, и ти сеќе ги оставаш бизнесот да, да не ги минувам од кој држави. Кога ќе видим, оти нема плодна почва за нашиот бизнес во Македонија, можеме да работиме во соседите Европа, Америка, Канада и секаде. Знаете кој ќе кажете, нема ангажман во странство. Фигуративно, ма тоа е вистина. Зошто некој да пушташ? Се сваќа како негативност. Значи, ние на странскиот пазар не сме застапени. Јас, напротив, викам, немаме потреба да одиме на странскиот пазар. Имаме доволно работа тука. А не како негативна работа, да кажете, ние не сме. Меѓутоа, цел овој ангажман што се случува, оваа ренесанса во градежништвото што не се случува во овој период, ќе произведе многу сериозни компании, ќе произведе компании кои во иднина ќе конкурираат рамноправно со сите европски компании и на странските пазари. Сега растеме, се учиме, окрупнуваме, стекнуваме искуства и ќе бидеме спремни во иднина кога ќе имаме потреба да излеземе и надвор од Македонија. Да, ги споменавме проектите, очекувањата, со цел граѓаните да добијат појасна слика за условите на најновиот проект Купи куќа за млади. Телевизија Нова ги анализираше двата модели. Еве колку би изнесувале месечните рати за граѓаните во зависност од периодот на исплата, доколку се одлучат за кредит од 30.000 евра. Куќа за млади, подетално ќе го разгледаме моделот субвенција на рата. Доколку е подготвена графиката, би ја замолила режијата да ја погледнеме. Секако, доколку би се одлучиле да земете кредит за купување, изградба или надградба на куќа, преку овој модел владата ќе ви покрие 80% од месечната рата во првите 8 години и 50% од рата во 9-та, 10-та и 11-та година. Со каматна стапка од 3,95% за првите 3 години, 4,44% за четвртата и петата година, а после петата година каматата не смее да биде повисока од каматните стапки на другите стамбени кредити кои ги земаат банките. За попластично да ви ги објасниме поволностите кои ги нуди овој проект во неколку графикони, ќе разгледаме колку би изнесувале месечните рати за отплата на кредитот доколку се одлучите за кредит од 30.000 евра. Доколку решите кредитот да го исплаќате во рок од 1 до 3 години, месечната рата на отплата би изнесувала 181 евро. Од нив владата ќе ви покрива 144 евра, а вие за месечната рата ќе треба да издвоите околу 36 евра. Секако, доколку пак се одлучите за кредит со рок на исплаќање од 4 до 5 години, месечната рата би ви изнесувала околу 187 евра. Од оваа сума, владата ќе ви покрие 150 евра, а од семејниот буџет месечно ќе треба да издвојувате по 37 евра. Е сега, за кредитот со рок на исплата од 6 до 8 години, месечната рата на сумата од 30.000 евра би изнесувала околу 228 евра. Од оваа сума, владата би прокривала 182 евра месечно, а вие би плаќале месечна рата од 45 евра. И четвртиот графикон е за кредитот со рок на исплата од 9 до 11 години. Месечната рата на исплата би изнесувала 228 евра. Преку моделот субвенција на рата, владата би покривала 152 евра, вие би плаќале месечна рата исто така од 114 евра. Да напоменам дека пресметките од последните два графикони се направени со каматна стапка од 7,5%. Во сите четири варианти за кредитот од 30.000 евра добивате вкупно 19 551 057 евра неповратни субвенции од владата за купување, изградба, надградба или доградба на куќа. Ова би било се за овој проект и поволностите кои ги нуди. Останете со нас, продолжуваме со следните информации. Втопати, градежништвото е во експанзија.
Вечерва во телевизија Нова, уште неколку минути со моите гости, бизнисмените од овој сектор, зборуваме токму за растот на воградежништвото. Чифлиганец, може ли да очекуваме со сите овие бројки и статистики Македонија да биде водечки лидер на Балканот и да ја чувствуваат како конкуренција токму во овој сектор? Мислам дека градежништвото е традиција, градителството во Македонија, за македонската нација, за македонскиот народ, за македонските граѓани, не мислам само на како националност македонци. И тоа се и во континуитет продолжува. Како бројка може би водност на Америчка, на Германска, али пожитен сигурно сме водечи. Прво место сигурно, или меѓу првите места, затоа што еве инфраструктурата се заокружува, цела Македонија се граде. Во градежништвото веќе стандардите европски, светски, поѓајќи од метрополата, Скопје и сето тоа. И колку наши граѓани од инженерско-технички кадар до мајстори работат во странство, мислам македонскиот дух на градителство препознаат во светот и кај нас. Ние можеме да кажеме дека сме градителски дух. Секој што почнеш од нула, заврши. Еве се за мојата компанија сум почнал од 20 вработени до 410. Сум почнал од 500.000 евра бруто приход, по до 22 милиона евра. Значи, раздвиженост, сето тоа, вработеност. Мислам дека и може би сакам со тоа и да завршам. Кога дојде странски инвеститори да инвестират во високата градба, јас реков во едно интервју, ми е мило што сакам да се надпреварувам покрај мене да има странски инвеститор. Беше, знаете што разликата беше? Може би само што он ќе изграде малко повисоко. Разликата е нормално многу поповолни цени и оправдано да дојде странски инвеститор, го зема земишто водост на ние што го земаме. И ние побрзо, по-квалитетно за наши услови го направивме. И на крај разликата е во тоа што она маржа минимална или нормална што ќе заработиме, ќе остане во нашата држава Македонија, во македонската економија, а секој странец што ќе заработи, ќе го однесе надвор. На крај крај пазарни услови на стопанисување, ние мораме да се прилагодиме. За мене, странските инвеститори што се во Скопје од висото градба, ми представуваат само мотив плюс да се надпроварува. Еден странски инвеститор, 5 години праве 1000 и нешто станува. Јас со вредната бригада исклучува работа рака од Република Македонија, од Паланка, Кратово, Радовиш, Скопје, направивме 1500 стана и сите се продадени до крај. И се што е финансов, економски обртај, материјал, железо, бетон, песок, шнур, се е од Република Македонија. Од домашните компанији. Домашната инвестиција има поголем директен импулс на македонската економија. Не су против странски инвестиции, али треба да бидеме во равноправна положба и треба да внимаваме во тој поглед, затоа што секој нето девизен ефект, секој евро денарче кој ќе остане во Македонија, тоа има повеќе стручен значи за натамошната македонска економија. Што ги прави толку силни домашните градежни компании? Чифлиганец веќе кажа, мислам, во Македонија има градителски дух, има одлична работна рака, барем од онаа што е створена до сега. Се осеќа дефицит ради големата експанзија, меѓутоа се уште има добра работна рака, заради тоа е, можам да речам, јака таа индустрија и владата даде голема подкрепа со неколку проекти, например со ова 5% ДДВ и со купи куќа, купи стан и сега купи куќа. Значи, тие проекти се одлични и за разлика од целото наше обкружување, каде што градежништвото е даун или во многу лоша позиција, во Македонија градежништвото е водечки сектор со најголема експанзија и сметам дека направи многу добар чекор. Значи, доблеста на оваа влада е што ги слуша бизнисмените. И така треба да продолжи воедина. Значи, ова да се продолжи 5% и воведувањето на 5% беше иницирано преку нашата комора, преку господинот Роберт, преку министерот, преку владата, се доби тоа. Замислете, ако не беше така, тогаш цените ќе пораснеа за 13%, ќе паднеше прометот и пак во буџетот ќе се слеа помалце пари.
Сега со поголем обем, со помало ДДВ се сливаат многу повеќе пари, бидејќи тука не е само ДДВ-то, него како што кажа Чиглиганец, и од придонесите на вработените, од данок на добивка, бидејќи ние сите заработуваме, плаќаме данок на добивка. Сите останати работи, па понекоја казничка ќе платиме и така натака. Да. И сите тие работи придонесуваат во буџетот повторно. Значи, на ваков начин, со голем обрт, се ствара многу повеќе средства во буџетот на Македонија. Меѓутоа, за разлика од многу други влади во околината, нашава влада си го слуша бизнис секторот, како сега што си прави и проект, значи, да го слуша народот и така натака. Мислам, тие работи ме бендисуваат, понекогаш секој од нас знае да сгреши, па и они грешат, ама се бројат плусевите и минусите, дефинитивно има многу повеќе плусови. Не, сакам уште нешто да кажам да дадам на Соки. Покрај македонскиот градителски дух, покрај способността и визијата на инвеститорите, без поволните бизнес мерки што институциите на државата, владата ги донесе, не може. Тоа го кажа. Во овој момент, знаете што значи за мене да се направи транспарентната лицитација на градежните земишта? Тоа е најголемата добивка за нас градежниците, иако ние таму се надпреваруваме, али седуваш на масата, си го правиш бизнес планот, почнеш од 600 евра, завршиш до 500 евра, тоа овие години тоа е најголема добивка покрај сите полни бизнеси. Бите дополнен само една значи работа. За ова што го кажа, сосема се согласувам, меѓутоа би додал дека и ПУИК како државна компанија, воколку сака да гради за комерцијалниот пазар, треба земиштето да го купува на лицитација со нас. Значи, како што ние лицитираме, и ПУИК треба да лицитира, па после нека продава на комерцијалниот пазар. А ако гради за социјални станови, да, тогаш без пари да му се доделува земиште и така натака. Меѓутоа, за комерцијален пазар, они не смеат со земиште без пари да идат. Дине, знаеш кога? Тоа е нелојална конкуренција и не е во ред. Ако он и јас го купуваме земиштето по 400, по 500 евра квадрат, не може он за без пари посем да вика, па има место да паѓат цените. Па има место кај него да паѓат цените кога го взима за без пари. А кај нас нема место да паѓа, бидејќи ние го плаќаме земиштето. Имаме само уште неколку минути. Така, не може така. Не е реално. Очигледно повластената стапка од 5% ДДВ е дополнителен мотив и за компаниите. Велите дека бројката на градежната комора расте, бројот на компании кои што се ваши членки, дали како сојуз на стопански комори ќе дадете предлог и за некоја нова мерка, олеснување? Точно така. Значи, градежништвото, јас сакам да го наречам еден брз воз, значи, кој не застанува и тоа така се движи континуирано веќе последните 6 години. И не те чека, ако не и се... не чека, и сите проблеми што се јават, така се јават и нормално е да се јават, бидејќи невозможно е во оваа експанзија и во ова градење да нема проблеми. И тоа сите проблеми ги решаваме во комуникацијата со институциите, ја можам да кажам, како комора е феноменална. Еве, денес ќе наведам пример, неколку часови воспоставиме контакт со ресорното министерство и ни овозможи средба со ресорниот министер само за неколку часови од нашето барање. Значи, тоа, јас гарантирам, никогаш не било случај да од нашето барање до реализација на една таква средба поминат, односно одобрување на таква средба, поминат неколку час. Тоа придонесо, бидејќи, како што кажа, брз воз, не можеме да застанеме ние, не може да застане тој воз. И сите овие проблеми ќе ги има и во иднина, ќе има и многу поголеми проблеми, меѓутоа ги решаваме во од, благодарејќи на фантастичната соработка со институциите. Знаат и нашите членки дека секогаш кога сме побарале, ни излегле во пресред и сме остварили контакт и се што било реално се помогнало во нашето. Градежниството останува главен двигател и силна гранка во економијата. Јас ви благодарам што вечерва бевте дел од отвореното студио на телевизија Нова. Почитувани гледачи, останете со најновите информации во од земјава и светот. Со вас вечерва во 22 е Гоце Михајловски. Имајте убава вечер.